Јас сум Аџиевски Иван, автор на мултимедијалната изложба „Форми на системот“. Европскиот извештај, каде што јасно беше покажано дека во сите пори на Македонија имаме страшна корупција и претставува пречка за евроинтеграција и, меѓу другото, прогрес, пречка за прогрес на оваа држава, претставуваше инспирација. И како уметник, а меѓу другото и правник, тие некои работи се вплотија заедно и дојдоа до реализација на оваа изложба. Јустиција како божица на правдата е поставена со кренати раце, од каде што во едната рака држи мач, во другата вага, со превез на очите. Во овој случај јас ја претставувам на еден стилизиран начин, со паднати раце, со падната глава, во кородирана форма, за да символизира дефакторизирана, маргинализирана правда. На сликите ставив бројки, за да овозможам граѓанинот сам да формира свое мислење. Јас имам свое, но не сакам да го наметнам. Напротив, да оставам граѓаните сами да формираат свое мислење и таа приказна да ја раскажат, односно со надеж дека информацијата за борба против корупцијата од секој сегмент ќе биде пренесена. Јас сум уметник од причина што правам уметнички дела и, значи, изложби, но сепак сум правник по професија. Кај нас работата е едноставна, значи, или е црно или е бело. Не постои друг начин за борба против корупцијата освен институционално. Секој доколку на било каков начин дознае дека постои корупција или е инволвиран, сакајќи или не сакајќи, тој проблем мора да го пријави. Нема друг начин, во институциите на системот. А оние кои што се во тие ресори, треба да се врвни професионалци и да го прават тоа како што треба. Целта на изложбата беше да предизвика провокација. Ние сме научени на еден начин да се реагира медиумски према корупцијата. Ајде сега да пробаме уметнички. Да пробаме преку ликовниот начин. Да ги смениме нештата. Да предизвикаме провокација, да некои се разбудат. Сите ние да се разбудиме пред се. Од таму од каде што доаѓаме. И да ја промениме таа работа.